Токът Александър Митрев и продължена. И Прилад Келев преминува. Водство на Македония в петата минута. Пандев, кой друг, какво не е вола. Ситуация в футболерове. Най-много се очекуваше с оглед на кой река Горен Пандев. Покажа волачно, дека се наоява изворена форма. И да посакавме, немаше да добиеме вероятно по-добър старт, не затоа што падна гол во првиот удар, затоа што е ран почеток, пета минута, може би најмногу затоа што го постигна Пандев, а беше и вака велемајстерски, ако сакате и ова. Пета минута, добар старт, како што може да се посака, да се подигне моралот, да се спушти на противникот, да се сврти играта во насака во која сака нашата репрезентација. Игор Митревски, Пандев трчува, Шакири од позадина, нема офсайд. Чиста позиција, Шумоликовски, Шакири, Шумоликовски, Шакири, лошо добавање, Шакири 2-0. Еве таа контра што се почувствува, што можеше да се предпостави затоа што премногу ризично во десетни на метри, во должина беа поставени сите ерменски фудбалери, излегуваат длабоко до средината на теренот последните обрамбени фудбалери на Ерменија, очекувајќи со офсайд стапици да ги завршуваат проблемите во одбраната. Реков дека некој од позадина може да ја реши ситуацијата. Ајде да не бидам прогнозер пред време, уште на целиот натпревар, но Македонија има убаво, убаво водство. Две изработени акции, убав удар, одлична контра, 2-0 за Шакири, тоа е 62-ти натпревар, 14-ти гол во 38-та минута, Македонија води со 2-0. Последна 90-та минута, го чекаме само судиското на дополнување. Саме Шумоликовски по десната страна, Јанчевски влегува во гол позиција, шанса за 3-0, Јанчевски, Шумоликовски, нема офсет, има гол 3-0. Не верувам дека баш Јанчевски сакаше да додава, има впечаток дека собиде сам да ја заврши ова убава контра, но што е тоа сега важно, 3-0, чиста победа на Македонија, дебитански гол на Величе Шумоликовски во 22-от негов настап за македонската репрезентација. На крајот сето тоа ќе излезе убедливо, чисто. Македонија, Ерменија 3-0. Убав реванш, не ги заборавивме пред 10 години они 1-2 на градскиот стадион против Ерменија. Шумоликовски 22-ти настап, дебитански гол. Македонија, Ерменија 3-0.